Ракя во Келн, ја брани титулата. Прво, какво е чувството да си повторно во Келн? Јас се чувам многу добро. Јас најбосе можам да видам тука цел живот. Значи дека ти работеше добро и ние сме многу задоволни, зашто е многу тешко да видиме тука, треба да знаеме дека не дојдат екипи на свет. Се тука и ние сме тука, значи ние направиме многу добра работа. Титулата ја браните против за почеток против Монпелје. Тежок противник, знаеме дека има и таков епитет. Да, да, тешко треба да видеш, зашто најдобрите четири се тука. Ама ние не зборуваме дека ние сме чемпиони, треба да браниме титула. Јас мислам дека сега немаме притисок, зашто ние победивме лани, само треба да усиваме како направиме лани, треба да играме полуфинале и не сакам да мислам што ќе се случи после и само полуфинале против Монпелиер. Знаеме дека е тешко, зашто потреба многу брани, 3-2-1, 4-2, 6-0, променат многу и треба да се адаптираш и е тешко и само Монпелиер и само Монпелиер. Таа тактика подготвена, а со оглед на така ги скедираш екипите, што гледаш дека ќе биде најголема предност на Вардар за овој дуел? Не знам, јас не сакам да зборувам околу тактика, зато мислам дека некоректно. Ние се спремаме и Монпелиер знае дека има добар коуч, знае како треба да се спрема и со сигурност ќе биде интересно. Колку Монпелиер изгуби титулата, речи се изгуби титулата минатава недела, колку тоа ќе влијае на Јас мислам дека ова е Final Four и Француска лига, например, тие зборуваш така, ама тие направи многу добра работа, играа супер, чел например против Сан Рафаел, и сега тренира, најдобар тренир е кога играш, тогаш никогаш не се знае. Тука мислам дека немат притисок, зашто цела сезона са ни беше супер, и е како ние, треба да сива тука, треба да игра против нас и Монпелиер и Вардар ќе игра финал, со сигурност, тогаш ќе видиме како ќе биде.